Добро вечер, втородневник во 20 часот на Канал Плюс. Еве кои настани го одбележаа денешниот ден. Штипјанец фатен во глобалната акција против сајбер криминалот. Од 2011 година купувал со платежни картички по претходно украдени податоци од интернет. Фестивал на македонската музика и уживање со македонска храна се подготвува во Пробиштип идниот викенд. Пробиштип Самер фестивал очекува илјадници посетители. Завршуваат едномесечните рамазански пости. Утре муслиманските верници слават Рамазан Бајрам. Полицијата и армијата на Република Македонија заеднички ќе се справуваат со напливот на мигранти. Акцентот е ставен на јужната и северната граница, како и по должината на коридорот 10, каде најчесто транзитираат мигрантите. Армијата на Република Македонија ќе биде ангажирана да им помогне на полицијата во справувањето со мигрантите, рече во Гевгелија председателот на државата Ѓорѓе Иванов за време денешната посета на граничната линија со соседна Грција. Од промените во законот за азил досега евидентирани се преку 14.000 мигранти, поради тоа неопходно ќе биде на полицијата да им се помогне, бидејќи има потреба од дополнителни ангажмани, рече тој и нагласи. Армијата ќе биде ангажирана да го обезбеди овој дел од границата во должина од 50 километри, но и да се обезбеди северниот дел кај Табановце. Иванов нагласи дека сите мерки што ги преземаат македонските власти се во согласно со мерките што ги презема Европската Унија. Како држава ќе ги следиме сите мерки и активности што ги преземаат членките на Европската Унија и нашите активности ќе содействуваат со нивните активности. Така што се што ќе биде од нивна страна преземено, мора ние да го преземеме, бидејќи во последно време има закани од насилен екстремизам и радикализам од Блискиот Исток и од Северна Африка. Кога станува збор за националната безбедност, ние како држава мораме да ги преземеме сите мерки и активности кои би превенирале несакани действија, изјави председателот Иванов. Како што наведува Македонската информативна агенција, според последната евиденција на МВР од примената на измените на законот за азил од 19 јуни заклучно со денес, издадени се потврди за искажана намера за поднесување барања за признавање право на азил на вкупно 14.311 странски државјани. Од нив, според државјанството, најбројни се државјаните на Сирија, 10.336, следат од Авганистан 1182 и Ирак 761 лице. Жештината ја троши водата, но рестрикции нема да има и главниот извор за водоснабдување и бунарските системи во Виничко ги задоволуваат потребите на градот и на населените места. Само во првата половина на месец јули потрошени се 74.000 метри кубни вода, а цел јуни вкупно 125.000 метри кубни. За месец и пол ова лето 3.500 домаќинства од Виница, Јакимово, Црн Камен и село Градец потрошиле близу 200.000 кубици. Дневната потрошувачка на вода значително е зголемена, но максимумот од 90 литри во секунда се уште не го детектирале мерачите на филтер станицата во Виница, каде будно се следи состојбата. Пред павлоденските празници потрошувачката на вода нормално дека беше зголемена и доаѓаше просечно до 65 и 70 литри во секунда, додека после павлоденските празници потрошувачката на вода се намали. Сега моментално работиме со просечно 60 литри во секунда. Минималната потрошувачка паѓа до 55-52 литри во секунда, додека максималната во попладневните часови достигнува до 65 и 67 литри во секунда. Нашите граѓани кои што се во превременна работа во странство се очекуваме во овој период да се вратат на одмор во Виница и тогаш ќе се зголеми драстично потрошувачката на вода, како и секоја година. Очекуваме и оваа година потрошувачката да достигне некаде максимално ниво до 90 литри во секунда, додека просечно во периодот по втората половина на јули и првата половина на август очекуваме просекот да ни се зголеми од 75 до 80 литри во секунда дневно. Водоснабдувањето во селата од време на време наидува на проблеми кои се санираат, вели Спасовски. Мал проблем со село Калиманци и село Грлани. Ситуацијата во село Калиманци беше немаше доволни количини на вода кои што доаѓаа во бунарското построение. И во делот на наплатата, поголем прилив се очекува до крајот на летото. Ги интензивиравме активностите околу наплатата,
бидејќи очекуваме, како што кажав, прилив на нашите иселеници да дојдат сега и очекуваме наплатата да се зголеми и да достигне едно ниво над 90%. Инаку просечно годишна наплата имаме околу 75%, што не е задоволително, меѓутоа се трудиме на различни начини да го зголемиме процентот на наплата, за да може јавното предпријатие нормално да ги обавува своите обврски кон доверителите. Виница не треба да стравува од високите температури и нема потреба од рестрикции во водоснабдувањето. Децидни се во јавното предпријатие. Вода има доволно како во изворот на Градечка река, така и во бунарските системи кои се уште не се вклучени. Во сабота во 8 часот и 30 минути ќе се освети новиот параклис Свети Климент Охридски во Делчево. Чинот на осветување ќе го изврши митрополитот Брегалнички господин Иларион. Се е подготвено за новиот параклис Свети Климент Охридски во Делчево да го добие и светиот чин на осветување. Конечно, в сабота на 18 јули, овој преубав храм кој се наоѓа во срцето на градот, а чик титор е делчевскиот стопанственик Слободан Дамјанов со семејството, ќе биде предаден во служба на Македонската православна црква и на граѓаните. По неговата надворешна изградба целосно се уреди неговата внатрешност, насликани се фреските, пред известно време поставени се иконостасот и новиот крст. За граѓаните во Делчево, ново изградениот храм Свети Климент Охридски, освен што ќе биде украс за градот, ќе биде и место каде што ќе може да се помолат за свое здравје и берикет и благосостојба на своите блиски. Храмот ќе биде отворен за сите верници во секое време. Инаку чинот на осветување в саботата ќе започне во 8 часот и 30 минути, а ќе го изврши неговото преосвештенство митрополитот Брегалнички господин Иларион во сослужение со повеќе свештеници од Брегалничката епархија. Од епархијата ги повикуваат сите верници да присуствуваат на чинот на осветување на новиот храм Свети Климент Охридски во Делчево и да бидат дел од ова свето остварување. Утре е Рамазан Бајрам, со кој завршува месецот на Рамазан, кога верниците практикуваат деномесечен пост. Денес честитки за празникот упатуваат штипскиот муфтија и градоначалниците од регионот. По едномесечен строг пост, припадниците на исламската религија утре го празнуваат Рамазан Бајрам. Според исламот за време на постот не смеат да се конзумираат ниту витамини. Рамазанскиот пост му служи само на тој што верува, вели муфтијата Иса Исмаили, а од строгиот пост иземени се само доилките, хронично болните, децата. За секој ден должината на постот е различен, од изгресонце до зајдисонце, зашто постои одредена шема до секунда. Дење се пости, а ноќе се конзумира храна. Тоа е строг пост, околу 18 сати беше, првите денови повеќе од 18 сати. Ни јадење, ни пиење, ни пушење, ни само имаш право да дишеш, да работиш, да одиш, никако. Значи, тоа еден вид на едукација на своето тело и на својата свест. Рамазанскиот пост едноставно му служи на тој што верува. Она што е значајно кај исламот за време на рамазанските пости, па и во текот на годината, е тоа дека секој што има повеќе од храна или облека или пари, да му даде на оној што нема, да го подели. На крај тоа е обавезно. Тоа е садакатул фитр се вика, тоа се помага. Мора секој што пости да дава еден дел од пари на сиромаси, на потребите на луѓето. И од тоа се прима постот. Ако тоа не се дава постот, ка пишува по книга, дека не се прима. Мора да има дел од јадењето, да дели еден дел за другите што немат. Да го дават и еден дел од имањето, од парите, сега за Рамазан се дава повеќе. Останува уште еден ден за постење, а веќе утре по утринската молитва муслиманските верници одат на гробишта да им одадат почит на своите мртви предци, пошто се собираат во домовите на семеен ручек. После ручекот мажите одат на гости кај роднините и пријателите, со што се оживува блискоста, а жените пак седат дома и со баклава пречекуваат гости. Во име на муфтиство и во име на Исламска заедница на Македонија, за нашите гледачи и слушатели, и честитам големиот празник Рамазан Бајрам, со желба Аллах да го примил тоа, а земавме овај, ние викаме насихат
за да бидеме поарни, тие што постиле, Аллах да ги прима, да ги наградува, тие што не постиле, да дојде време и да постат. Честитки по повод утрешниот празник до припадниците на исламската религија упатуваат и градоначалникот на општина Штип примариус магистер Илчо Захариев и градоначалникот на општина Кочани Радко Димитровски. Почитувани граѓани припадници на исламската религија, мултирелигиското општество во кое ние живееме се одликува со почитувањето на различностите и заедничките цели и вредности кои ги споделуваме како граѓани на една иста општина, на една заедничка држава. Срдечно ви порачувам во духот на заедништвото да продолжиме со реформите на овој град, со напорите за обезбедување на економски развој и унапредување на стандардот на граѓаните, услови за развој на културата, образованието и останатите општествени дејности. Уште еднаш, испраќајќи неискрени честитки на сите верници од исламската религија, ви посакувам благослов, среќа и убави празнични денови за време на Рамазан Бајрам. Нека ви е честит големиот празник. Од мое лично име и од името на локалната самоуправа, на сите верници од исламската вероисповед во Кочани им го честитам големиот верски празник Рамазан Бајрам. Овој празник нека биде потсетник дека само со заеднички заложби и меѓусебно почитување ќе умееме да ги негуваме позитивните вредности кои не обединуваат во нашиот стремеж за општа благосостојба. Во чест на Рамазан Бајрам, а за поубава иднина, повикувам етничката и верската шареноликост да не зближуваат и меѓучовечкото разбирање да расте. Празникот нека донесе мир во срцата, спокој во душата, радост и хармонија во домовите. Полициски службеници од цел свет ги открија сајбер криминалците кои го користеа Даркот форумот за спам активности и напад со вируси, меѓу нив и еден штипјанец. Операцијата беше водена од страна на FBI и подржана од Европскиот центар за компјутерски криминал на Европол. Во неа учествуваа полиции од 20 држави во и надвор од Европската унија. Во меѓународна координирана акција против хакерскиот форум и неговите корисници, полициски службеници од цел свет ги открија сајбер криминалците кои го користеа Даркот форумот за размена и подобрување на нивното хакерско искуство и да најдат партнери за нивните следни спам активности или напади со вируси. Операцијата беше водена од страна на FBI и подржана од Европскиот центар за компјутерски криминал на Европол со учество на полициските служби од 20 држави во и надвор од Европската унија. При операцијата секторот за компјутерски криминал и дигитална форензика го приведе МЛ, 25 години од Штип, и поднесе кривична пријава против истиот до ОЈО Штип за постоење на основано сомнение дека сторил кривично дело, изработка и употреба на лажна платежна картичка. Осомничениот во период од 2011 година прибавувал банкарски податоци од странски државјани преку интернет, а потоа истите ги употребувал за купување разни луксузни предмети, но повеќето банкарски податоци од странски државјани ги продавал на други лица, односно ги продавал на повеќе интернет страни, кои се креирани за продавање на нелегално стекнати банкарски податоци од платежни картички. Овие интернет страни, односно форуми, се креирани и одржувани од негова страна. Од продажбата на банкарските податоци од платежни картички на интернет, истиот се стекнувал со голем износ на парични средства, кој најчесто ги подигал преку сервисот за брз трансфер на пари Western Union, каде му уплаќаат пари лица странски државјани од повеќе држави, и тоа од Мексико, Лисабон, Русија, Кина, САД и други. Досега е утврдено дека на овој начин пријавениот се стекнал со имот на корист од 82.601 американски долар и 71.358 денари. Учесници во меѓународната операција заедно со Република Македонија се и Австралија, Бразил, Канада, Хрватска, Колумбија, Кипар, Данска, Финска, Германија, Индија, Израел, Латвија, Нигерија, Република Српска, Романија, Србија, Шведска, Обединето кралство и САД. Мерката 121 од програмата за рурален развој се поактуелна кај земјоделските производители. Расте бројот на млади земјоделци кои се заинтересирани да ги искористат бенефитите за нова земјоделска механизација. Расте бројот на млади земјоделци во источниот регион. Процентуално, нивното учество во земјоделското производство и креирањето на аграрната политика уште е многу мало, но сега по повикот од Националната програма за рурален развој, позната уште како 50-50, младите се позаинтересирани да ги искористат бенефитите за да набават нова земјоделска механизација со која ќе може да ги обработуваат своите посеви. На почетокот во Западна Македонија интересот е огромен, затоа што понудата е многу интересна. Станува збор за земјоделски стопанства што може да аплицираат, а се занимаваат со житни култури, индустријски култури и фуражни култури,
вклучувајќи го и тутунот. Значи до сега тутунот нигде не влегуваше, ова е прв пат националната програма да го распише и тутунот за можност за апликација, но со потребни услови, тоа површински услови. Тоа се за тутун 5 декари, односно 0,5 хектари, а за сите други култури кои што влегуваат во житни, индустријски и фуражни се 15 декари, односно 1,5 хектари. Само во првите 3 дени имам изготвено околу 80 апликации, што значи интересот е многу огромен, доколку станува збор за Западна Македонија. Во наредните 2 недели ќе ги информираме земјоделците од Источна Македонија и очекуваме голем одзив за апликации. Интересот во нашата општина сега за овој повик е доста добар. За сега имаме интерес за житните култури највеќе. До сега немаме ни едно барање за тутун, бидејќи тутунот треба да има 5 декари. Со новата земјоделска механизација и со враќање на инвестицијата до 75%, доколку земјоделското стопанство аплицира од неразвиено рурално подрачје, земјоделците ќе можат да се снабдат со земјоделски машини за отпочнување на сопствен агробизнис. За сите оние земјоделски стопанства кои што немаат доволно средства да инвестираат во почетокот, на располагање гарантниот фонд во кој што имаме на располагање $25 милиони и стојат на располагање само за земјоделските стопанства кои што имаат решение за набавка на механизација. До сега во подрачната единица на Агенцијата за поттикнување на земјоделството во Делчево, интерес за овој повик пројавиле над 60 земјоделци. Инаку до пред неколку години само 1% од земјоделците во државата ги обработуваа нивите со нова земјоделска механизација, а во последните 10 години се купени над 400 нови трактори. Сега се очекува оваа бројка да се надмине. Рокот за аплицирање за мерката 121 за набавка на нова земјоделска механизација трае до крајот на август. Пробиштип се подготвува за Пробиштип Самар фестивал идниот викенд. Ова е второ издание на фестивалот кој минатата година беше прогласен за локален настан на годината, а негово и презентира исклучиво македонска музика. По втор пат годинава на 24 и 25 ќе се одржи Пробиштип Самар фестивал. Идејата за ваквата манифестација е од пред 4 години, најпрво како бели ноки, но подоцна прераснува во летен фестивал. Минатата година беше прогласен за настан на годината. Имаше голем број на посетители, не само од регионот, туку и ширум земјава. На фестивалот се слуша исклучиво само македонска музика, а поради тоа е и предпознатлив, вели раководителот на оделението за јавни дејности Раде Илиевски. Деновите 24 и 25 јули од 21 часот па се до 26 јули до раните утрински часови нон-стоп да имаме забава, значи 2 ноќи и 1 ден, без престан да има забава, посета и заедничко дружење. Платотот на градскиот пазар во Пробиштип ќе биде местото каде ќе се забавуваат пробиштипјани и останатите гости со богатата програма на Самар фестивал. Ќе има повеќе штандови со пиво, повеќе угостителски објекти кои ќе нудат своји специјалитети, а водител на програмата ќе биде Сашко Коцев. Во денот 24 јули, тоа е наредниот петок, со почеток, како што реков, во 21 часот, започнуваме со програмата Трио Гранде, Анета Наковска и некаде на полнок е ДНК по живо со бенд. Завршуваме со кантри диџеј до раните утрински часови. Утредента во дневната шема е локалниот популарен диџеј Цобе и продолжуваме во вечерните часови во 21 часот исто така со групата Боеми. Само тони и 2 жени, на полнок ни е Сара Мейс и финишираме со диџеј Мац и диџеј Марга Сол. Годинава општина Пробиштип за ваквиот настан ќе издвои 500.000 денари и ги повикува сите љубители на добрата забава. Соединетите држави ги пофалуваат лидерите на Македонија за постигнатиот договор за решавање на политичката криза. Ова го изјави портпаролот на Стейт Департментот Џон Кирби на редовната пресконференција во Вашингтон. Тој додаде дека договорот представува компромис меѓу сите партии и им служи на интересите на граѓаните на Македонија. Иран се согласи санкциите врз извозот на нафта од земјата да бидат укинати. Освен тоа, ембаргото на Обединетите нации врз испораките на оружје за Иран ќе остане во сила за период од 5 години, а забраната за испорака на ракети и технологија останува во сила за период од 8 години.
Техеран се согласи да не се збогатува со ураниум повеќе од 3,67% во текот на 15 години. Францускиот претседател Франсуа Оланд изјави дека оваа недела биле спречени терористички напади во земјата и дека за тоа детално ќе биде известен министерот за внатрешни работи Бернар Казнев. Министерот Казнев соопшти дека биле уапсени 4 лица кои ги планирале овие напади. Во Штип неодамна се отвори нов боречки клуб. Станува збор за боречкиот клуб Самурај, во кој се изучуваат повеќе боречки вештини, меѓу кои кикбоксот и бразилското џиу-џитсу. Во овој клуб се надпреварувам во ММА, тоест ќе се надпреварувам, имам надпреварување во кикбокс, во карате. Сега ги изучувам техниките на бразилско џиу-џитсу, исто така тука сум помошник тренер на Мирза Сендич. Така, значи од неодамна во Штип започна клубот, боречкиот клуб Самурај. Од каде дојде идејата да се формира овој клуб, колку членови членуваат и од која до која возраст може да членуваат овде? Може да се тренира од 7 па се до, зависи за кој спорт, за ММА, го сакаат помладите, кикбоксот исто така го сакаат помладите. Интересно е за бразилското џиу-џитсу што може да се тренира од 5 па дури до 70-80 години. Има луѓе, пошто е доста елегантен спорт, да речам, но и опасен секако. Клубот настана април оваа година. Се обединивме повеќе спортисти од повеќе вештини со големи амбиции да формираме за прв пат ММА клуб во Штип, да изучуваме нови вештини и секако се напреваруваме, да се држиме, да имаме нови членови, да го шириме спортот. Во клубот членуваат 15 борачи кои изучуваат зафати од џудо, борење и карате, односно се изучуваат сите боречки вештини. Интересно за боречкиот клуб Самурај е тоа што веќе го имаат и својот прв борец, Дарко Рунчев, кој е искусен каратист и кикбокс надпреварувач, и наскоро ќе имаат својата прва борба во меѓународно првенство во мешани боречки вештини во Сплит, Хрватска. Нашите планови за воиднина се некои борци од нашиот клуб да земаат учество на 22 август во Хрватска во Сплит. Тоа е првенство во мешани боречки вештини во Кафес. Еден од надпреварувачите ќе бидам јас, ќе се договориме дали некој од другите ќе излегува и сега започнуваат моите сериозни припреми. Тие били не престанале, но сега ќе дадеме малку поголем интензитет. Понатаму имам во септември исто така во Хрватска борба. Јас сум Дарко Јорданов, еден од основачите на ММА клубот Самурај. За тренинг одвојуваме 3 дена во неделата по 2 часа, така што изучуваме техники од вештините кикбокс, бразилско џиу-џитсу. Клуб со големи амбиции каде што се добредојдени сите оние кои сакаат да се вклучат во него и да бидат дел од интензивните тренинзи и подготовки за постигнување големи успеси. Ова е се во вториот дневник на Канал Плюс. Останете со нашата програма, имајте пријатна вечер.